Еднаш, одавна, си живееја една жена и незиниот син. Еден ден, синот дојде кај мајка си и рече: Мајко, јас ќе одам во светот. Сакам да прошетам, да научам многу работи и да направам нешто во животот. На мајката ѝ беше жал, но виде, не виде, му подготви на момчето за јадење и за пиење и го испрати на пат. Си одеше така момчето, се додека не пристигна во една густа и голема шума. Само што навлезе во шумата, виде една лисица фатена во стапица. Момчето се сожали на лисицата, ја ослободи и помогна да застане на нозе. А лисицата го погледна и му рече: Момче, ти ми направи голема добрина. Те молам, кажи ми како да ти вратам за добрината. Не ми треба ништо од тебе, лиске. Ти благодарам, но морам да продолжам по патот. Лисицата се насмевна со незината лисичија насмевка, скубна две влакна од опашката и му ги даде на момчето. Некогаш, кога ќе ти затреба мојата помош, само протри ги овие влакна и јас ќе дојдам. Вака рече лисицата, скокна и исчезна во грмушките. А момчето си продолжи понатаму. По извесно време, момчето здогледа едно пиле паднато на патот пред него. Пилето беше мало орле, само што пролетало, летало, па се изморило, изгладнало, ожеднало и така изнемоштено лежи. Момчето брзо го зеде враце, му даде да јаде, да пие, па орлето живна и почна да подскокнува. Ти благодарам што ми помогна, рече радосно орлето. Како да ти се одолжам? Но момчето само се насмевна и одмавна со раката. Сепак, орлето извади две пердувчиња од крилата и му ги даде. Еве ти ги овие пердувчиња, му рече. Ако ти требам, истри ги со прстите и таму сум. Момчето малку се зачуди, но не рече ништо. Продолжи по патот. Излезе од шумата и пристигна до едно море. Сиче кореше покрај морскиот брег, ги слушаше брановите, кога пред него на брегот една риба. Ја исфрлиле брановите и таа кутрата се превртува во песокот, се мачи. Момчето брзо ја грабна рибата и ја фрли назад во водата. Фала ти, момче, му довикна рибата. Живот ми спаси. Кажи ми, како можам јас тебе да ти помогнам? Како би можела една риба да ми помогне? Си помисли во себе момчето, но беше многу учтиво. Ова да го каже наглас, па затоа само рече. Биди ми добро, рибке. Треба да одам веќе. Чекај, рече рибката. Земи ги овие две крлушки. Кога ќе ти затребам, истри ги и ќе дојдам кај тебе. И си замина момчето. Одеше уште малку по морскиот брег, кога пред него се појави еден голем град. Со ѕидишта, кули и царски дворец. Всушност, тука живееше кој друг ако не? Царот. А царот имаше ќерка. Прекрасна. Но многу разгалена. Посака царот да ја мажи ќерката и разгласи низ целото царство. Но царскава ќерка ем разгалена, ем итра, ем лоша. Па му рече на татка си дека ќе се омажи само за оној што ќе успее да се скрие од неа. Толку добро, за да не може таа никако да го најде. Оној што ќе успее да се скрие, ќе го земе за маж. А оној што нема, ќе му летне главата. Ќе се обидам јас да се скријам, си рече момчето. Па што сака, нека биде. И отиде, застана пред царот и ја побара раката на ќерка му. Три дена ќе се криеш, му рече царската ќерка. Три дена ќе те барам, ако те најдам,
ти летна главата. Момчето излезе надвор од градските ѕидишта и си седна покрај морето. Се мислеше долго што да прави, па му текна. Ги извади кралушките од рибата, ги протри, па почека малку и по некое време, оп, ѕирна рибчето од морето. Ме повика? Праша рибката. И момчето ѝ кажа што треба да направи. Не грижи се, рече рибката. Ке те скријам внатре во мене. И ни пет, ни шест, момчето се смали и се најде во неа. А таа потоа се пикна во друга риба, таа во трета и така девет риби една во друга се скрија. А најголемата риба, во која беа сите други риби, се пикна длабоко долу во тињата, во морекото, во најдлабоката тиња. Дојде утро, се разбуди царската керка. Ги протри очите, па го дофати незиниот двоглед, а двогледот не беше обичен, туку волшебен. Од него никој и ништо, ни на небо, ни на земја не можеше да се скрие. Е, таков двоглед. И гледаше таа нагоре, кон небото, ништо. Гледаше наоколу по земјата, пак ништо. Тргна да го бара во морето. Го бараше, го бараше и го најде. Ене го, тато, му рече таа на царот. Во најдлабоката вода, во девет риби е скриен. Внатре, во песокот, во тињата. А момчето веднаш знаеше дека го нашла. Пушти ме надвор, и рече тоа на рибата. Ме најде. Како што излезе од морето, го чекаше царската керка. Те најдов, гледаш? А момчето си премолчи. Вториот ден, момчето ги извади пердувите на орелот и го повика. Орело, долета в час. Каква мака имаш? Го праша тој момчето. А момчето се му раскажа. Ајде, рече орелот. Качи се на мене. Момчето се качи, а орелот полета. Летна високо, до друг, поголем орел, а тој уште повисоко до трет. Третиот орел полета толку многу високо, повисоко не може да биде. Горе, сосема над облаците. Но царската керка и трица го зеде двогледот и уште повнимателно бараше, затоа што виде дека момчето е паметно. Гледаше по земјата, ништо. Гледаше во морето, ништо. Гледаше по небото, гледаше и гледаше и го виде. Симнете ме долу, им рече момчето на орлите. Ме виде. И кога се симна долу, царската керка му приде и му рече. Виде како те најдов. Е, ме најде, и одговори овој пат момчето. Третиот ден, момчето излезе надвор во царската градина и ги протри влакната од лисицата. Само што го направи тоа, еве ти ја лукавата лисица ѕирка од зад едно дрво. Знаев дека ќе ме побараш, му рече лисицата. А момчето ѝ кажа каква мака има. Е, лесна работа, го охребри лисицата. Јас ке те скријам, така што нема да те најде. Како? Се зачуди момчето. Кај да се скрив, секаде ме наоѓаше. Дојди вечерва, кога ќе се стемни, овде во градиниве, му рече лисицата. Таму, на средината има една јаболкница. На неа има едно златно јаболко. Во него ќе те скријам. И речено сторено. Кога се стемни, дојде момчето кај јаболкницата. Лисицата го протресе дрвото, го откина јаболкото, па го скри во него момчето. Потоа го стави јаболкото внатре во дворецот кај царот на маса. Утредента стана царевата керка и фати да го бара момчето.
Бара во водата, го нема. Бара на небото, го нема. Бара по земјата, пак го нема. И гледаше секаде, но не и текна да погледне зад неа, на масата каде што стоеше јаболкото. На крајот се сврте таа кон царот и му рече: Тато, го нема никаде. Побарај уште еднаш, рече царот. И побара таа уште еднаш, но никаде го немаше. Само што го стави двогледот, момчето излезе пред неа. Е, овој пат не ме најде, рече момчето. Е, те најдов, се и наеташе царската керка. Е, кажи тогаш, каде ме најде, праша момчето, но таа не знаеше што да одговори. Виде, не виде, царската керка призна дека сгрешила. Па му се извини и на момчето и на царот за сите непријатности што им ги приреди. А потоа? Потоа следуваше венчавката. Царот приреди голема веселба. А мајката на момчето зазеде почесно место со најзначајните гости од царството. Знамиња се веја. Песни се пеја. И цело царство се веселеше. И така, момчето и царската ќерка си живееја долго и срекно. Уште многу, многу години.